Kraj na ta cel е предпоставката дека ако ВМРО нема 62 пратеника, по парламентарните избори, да условат собарање еден од тројцата, премиер, председател на собрание или председател на држава, да биде предложен од редовите на ДУИ. Јасна е стратегијата. Затоа, овој начин на расудување, во кој преку деструктивни потези се сака да се постигне определена цел, треба да биде пресретнат, и тоа веднаш и сега, од огромното мнозинство кое не се согласува со оваа идеја. Ако не прифатиме предвремени избори, тогаш заради традиционалниот слаб одзив на председателските избори, постојат сериозни ризици оваа операција да успее и земјата да влезе во длабока политичка криза. И од тој аспект, предвремените избори би пресретнале реализирање на оваа не многу конструктивна идеја. Затоа, пред се заради државен и национален интерес, од оваа говорница ќе одговорам дека ВМРО и Коалицијата за подобра Македонија ја прифаќа фрлената ракавица.